Почитувани сограѓани, образовниот хаос во Република Македонија е сѐ поприсутен и сѐ поочигледен. Сведоци сме на една катастрофална состојба во која не се одминати ниту тетовските училишта. Учениците Македонци од Тетовската гимназија, расадникот на интелектуалци и академски граѓани, сѐ уште немаат достојно место за нормално следење на настава. До пред само неколку дена следеа импровизирана настава во салата на Советот на општина Тетово, а од пред два дена дел од учениците следат настава во стар и делумно употреблив објект на старото медицинско училиште. Тука ние прашуваме, зарем овие ученици во 21-виот век не заслужуваат училишен објект според сите прописи и стандарди? Никој ли не чувствува трошка одговорност за она што учениците од гимназијата Кирил Пејчиновиќ го преживуваат во изминатите години? СДСМ во својата политичка програма дава посебен акцент на образованието и решението го гледа во изградба на нов училишен објект. Затоа граѓаните го препознаваат вистинскиот план за живот, тие на 11 декември со заокружување на бројот 4 ќе го заокружат и планот за квалитетно и современо образование. Ќе заокружат за живот во Македонија.